Проектот овозможува комплементарност и надополнување на активностите како помош за започнување на собствен бизнес или за јакнување на постоечките бизнеси на жените предприемачки. Исто така, со овој проект се овозможува мотивација и координирање на жените кои што имаат некаков интерес, идеја, искуство или желба да започнат собствен бизнес или да го прошират постоечкиот бизнес во прекуграничниот регион со Сополок и Елбасан. Жени предприемачи е еден интересен концепт кој што добива една интересна димензија и подем во поновото време. И тоа е она што мислам дека ќе направи една промена во идните случувања, не само во бизнис сферата, туку и генерално во целото општество. Мрежувањето на овие бизнеси од две земји, значи Македонија и Албанија, дава уште еден поголем придонес во развојот на нивните бизнес идеи и бизнес можности. Јас додов со идеја да отварам фризерски салон. После 5-10 години мојата идеја ја гледам развиена на други места, како во Косово или Албанија. Кога дојдов имав само една идеја и научив дека треба да пазам од ризиците, да ги гледам конкуренцијата како и што е. И исто така, како да се развие тоа повеќе со маркетинг. Идеја име бизнесит што се сите јапме че ради са апартаменте на југ та Шчипарис. А јо че ундото доја што ќе киша ње клиентел шум така најчур да бите гјита ње клиентел нга рајони. Че до тоа доја доја ќе киша ма шум клиентел нга Косова да нга Македонија. Кјите трајним, аш нга трајнимет ме то мира че ун кам бор персоналист. Është një nga ata trajnimet që mua më mëson se si të rris një biznes, si të bëj një biznes, si të arnis një biznes nga fillimi, por mbi të gjitha më ndihmon mua në reklamimin dhe në promovimin e biznesit dhe idesë time. Është një nga mënyrat më të mira për të krijuar një rrethëzim me njerëz të ndryshëm dhe mbi të gjitha me njerëz nga Maqedonia e Veriut.